За одржување на хигиената на улиците, Општина Бутел набави машина за чистење на улиците наречена метларка. Метларката, која ќе се користи за чистење на сервисните улици во општината, поседува три четки, од кои две во средината и една странична, како и четка за усисување, сад за отпад, филтер за прашина, вакуум вентилатор и резервоар за вода. Како што информираше градоначалникот на Бутел Велимир Смилевски, максималната ширина на чистење изнесува 1700 милиметри со две четки, односно 1900 со три четки. Капацитетот на садот за отпад изнесува минимум 520 литри. Оваа година имаме втората набавка од страна на Општина Бутел, покрај багерот кој што го користиме за потреби на општината, набавивме веќе и една чистачка која што ќе ја употребуваме за потребите на нашите сервисни улици. После долго време, да не кажам после 25-30 години, Општина Бутел и сите сервисни улици ќе бидат чистени со едно вакво возило, каде што очекуваме на ден од 30 до 40 километра од улиците на Општина Бутел да бидат чистени. Со тоа мислам дека го заокружуваме еден дел од возниот парк на Општина Бутел, која што треба да ја поседува една општина. Се надевам дека до крајот на годината ќе купиме и уште едно возило, камион, кое што ќе го користиме за потребите на општината. И со тоа Општина Бутел за 2019 година инвестициониот дел околу возниот парк ќе го завршиме. Градоначалникот Смилевски додаде дека средствата за набавка на оваа метларка се во висина од 3,5 милиони денари, обезбедени од буџетот на Општина Бутел.